Българскиот Червен крст предаде на Червения крст на Република Северна Македония претседателството на мрежата за взаимопомош на националните дружества од Југоисточна Европа „Съседите помагат први“, западната ни съседка, што одговара за иницијативата за сътрудничество през следващите две години. Трябва да съм много внимателен в начина на изказването си, защото аз съм македонец от България и да бъдем така праволинейни. Много е важно. Червеният кръст е една от малките структури в света, която работи и изгражда мостове, не руши мостовете. Мостове между народите, мостове между хората имащи и хората нямащи. Ръката, която подаваме на хората в нужда, е много силна. Защо? Защото сме обединени, защото сме заедно и защото нашата визия е да помагаме на всички тези, които имат нужда от помощ. И това е много важно. Когато ние сме заедно, ние сме силни и затова ръката, която даваме, изправя хората и им помага. Днеска ние ще дадем това, което сме правили толкова време, на нашите партньори от Македонския червен кръст. Това е една структура уважавана, това е една структура работеща, това е една структура, с която ние поддържаме изключителни добри взаимоотношения. Драги приятели, благодаря ви много и да си пожелаеме дано няма във времето бедствия, аварии, катастрофи, не говоря за конфликти, за да можем и ние да продължаваме да строим мостове и да можем да осигурим едно добро бъдеще на нашите деца и на нашите внуци. И с Божа помощ да вървиме напред. Јас и Христо се разбираме, нели, подолго време, а и денеска еве говориме, нели, он со јазикот што он го знае и го зборува, јас исто така, но мислам дека многу добро се разбираме. Почитуван Христо Григоров, мој пријател и претседател на Црвениот крст на Бугарија, почитуван Краси Гигов, исто така мој долгогодишен пријател, почитуван амбасадорка на Република Македонија во Бугарија, почитувани колеги, пријатели, почитувани присутни медиуми, навистина ми е драго денеска што се наоѓам во една ваква средина, многу пријатно. Јас многу често доаѓам тука во Софија затоа што вредностите кои овдека се негуваат, начинот како нештата ги поимуваме, многу ми прија и секогаш се враќам назад во Македонија со една дополнителна позитивна енергија, со една надеж дека сите ние, работејќи една работа, имајќи една мисија и визија да помогнеме на луѓето, навистина создаваме, нели, капитал и богатство кое вреди, кое може да се промовира и може да се покаже како пример кој треба останатите да го следат, доколку сѐ уште тоа не го направиле. Денеска сме тука по еден добар повод. Нашиот Црвен крст е подготвен да го превземе водењето понатамошно на платформата „Соседите помагаат први“, една платформа која заедно ние кои сме тука сега, со помош и поддршка и на неколку останати национални друштва, ја создадовме 2017 година. Во 2019 афирмативно уште еднаш се произнесовме овдека во Софија дека истата навистина продуцира многу позитивни ефекти и секако со тек на времињата таа се надоградуваше, пристапуваа нови членки, што во вид на полноправно членство, што во вид на набљудувачи. И сега сме тука за во името на сите нив да ви се заблагодарам на вас што овие две години кои се зад нас придонесовте, нели, во развојот понатамошен на платформата, што ја издигнавте, ја унапредивте, што ни создадовте, нели, една обврска, би рекол, плус да ние сега после вас да се потрудиме да го направиме тоа што вие го направивте, а направивте многу, и се надевам дека со ваша помош и поддршка, покажувајќи го сето тоа што вие како искуство го научивте од тоа, пренесувајќи го на нас заедно, нели, ќе придонесеме оваа платформа да ги остварува и понатака целите за која беше формирана. Тоа беше формирана со цел да ние од Југоисточна Европа да се обединиме во една акција и да можеме на еден подостоинствен начин да ги промовираме нашите интереси во рамките на движењето. Се договоривме преку платформата да си создадеме, значи, еден потенцијал дополнителен за справување со последиците од катастрофите и си рековме дека преку платформата ќе разменуваме искуства поврзани со обидите за мобилизирање на фондови во државите каде што ние делуваме. Таа, веројатно, дел од целите ги постигна, но престојат предизвици пред неа. Тука сме сите заедно тие предизвици да ги артикулираме и да ги претвориме во нови активности. За мене е навистина чест и огромно задоволство да присуствувам и да посведочам на овој, не само на овој настан, на овој денешен настан, туку и да посведочам на една навистина билатерална соработка за пример помеѓу Бугарија и Северна Македонија, а бидејќи соработката помеѓу двата Црвени крста се докажала на многу конкретни случаи во изминатиот период. Би ја спомнала тука секако трагедијата што се случи во Кочани и Македонскиот Црвен крст добар дел од активностите ги насочи кон справување со последиците од таа трагедија. Бугарскиот Црвен крст беше исто така една од првите институции кои што откликнаа за помош и многу активности се направија и со заеднички сили. Јас навистина сум среќна да посведочам на оваа длабока и долгогодишна соработка, бидејќи и двата Црвени крста неодамна одбележаа големи годишнини од своето постоење. И навистина е чест што, еве, денеска, во овој момент, Македонскиот Црвен крст го презема претседателство со една навистина прекрасна и благородна иницијатива, наречена „Соседите први помагаат“. Мрежата за взаимопомош „Соседите помагат први“ е създадена през 2017 година на доброволен принцип од организации на Червения крст и Червения полумесец в региона на Југоисточна Европа. Към момента в нея членуват 13 национални дружества на Червения крст и Червения полумесец од Југоисточна и Централна Европа, както и од Средиземноморието.